Најголем дел од маркетите, деловните објекти, аптеките, банките и сите други затворени установи се држеле до препораките за заштита при работа и хигиена во услови на COVID-19. Изминатава недела, државните инспектори изрекле минимален број на казни и опомени. Затворени се само 4 ресторани и 5 кафемати, како потенцијален извор на зараза од коронавирусот во периодот од 27 април до 3 мај. Кај 12 маркети и месарници пак биле констатирани лоши хигиенски услови. Изречени се и 40 опомени за неколку трговски објекти, каде не се почитувала владината уредба за задолжително носење маски. При контролите извршени во Тетово и во Скопје, изречени се и 45 опомени за непочитување на одредбата за носење на маски во трговски објекти. Дополнително, врз основа на визуелната обиколка низ повеќе градови од страна на пазарните инспектори е констатирано дека деловните објекти во најголем дел ги почитуваат одлуките и препораките на владата. Угостителите бројат ситно до повторно отворање на објектите, додека некои со нетрпение очекуваат да им се вратат на кафе, шемите и вечерите во ресторани. Има и такви кои периодов ке се воздржат од одењето во кафулињата и баровите поради страф од коронавирусот. Директорот на Агенцијата за храни и ветеринарство Зоран Атанасов на угостителите им порача: бидете многу внимателни на хигиената во магазините, но и во кујните каде се подготвува храната. Ке треба повторно да извршат дезинфекција и чистење на опремата, каде што и површините кои што служат за обработка на храна, и пред почетокот отварање на ресторанот ќе треба да извршат една обща дезинфекција во самиот објект, бидејќи подолго време стоел како запечатен неотворен и не знаеме што све таму сега нели се случувало. Изминативе 7 дена биле направени вкупно 3086 надзори, а најголемиот дел од нив, 2042, биле во рацете на пазарните инспектори.